Интензивна заедничка активност на Општина Штип заедно со јавното претпријатие Стипион. Започна уредувањето на тротоари во населбата Сењак, ќе се уредува и во Баби. Ќе биде опфатен целиот тротоар од зградата Топ Инвест до населбата Дузлак. Потоа ќе бидат опфатени улиците Џемал Бедич, каде што ќе биде комплетно уреден тротоарот, каде што ќе се постави и ново улично осветлување. Потоа ќе бидат опфатени улицата Драги Крупишки во населбата Дузлак. По завршувањето на улица Драги Крупишки во населба Дузлак, екипите продолжуваат со работа во населба Баби, каде што ќе биде направен пазарот околу спроти школото и буквално ќе бидат направени тротоарите во населбата по улицата Крушевска Република. Исто така, просторите околу зградите ќе добијат хортикултурно уредување. По завршувањето на овој тротоар, буквално ќе се започне уредување на сите згради во населбите 8 ноември и Автокоманда, каде што околу зградите ќе се решаваат хортикултурно, ќе се решаваат просторите хортикултурно околу зградите и ќе бидат направени пристапни патеки со бекатон. Со оваа активност ќе се уредуваат и реновираат сите тротоари низ градот со површина од 1,80 до 2,5 метри.